Паника, нервоза и стрес на стартот на новата учебна година. Почна со 1 месец за доцнување, но на надлежните и овој период не им беше доволен да најдат начин како без проблем учениците да ја почнат годината. Целосно потврлија, националната онлайн платформа крахираше, па во последен момент бара алтернатива. Денеска и министерката за образование Царовска призна дека во некои општини онлайн наставата не почнала на време. Во најголем дел од училиштата во државата е започната онлайн настава. Во некои училишта се доопремуваат со интернет. Но тоа не е единствен проблем. Повеќе од 40.000 ученици нема да можат да следат наставаот и немаат компјутери. Има семејства со повеќе од едно дете, ниски примања и само еден или во најлош случај ни еден лаптоп. Министерката им понуди опција настава да следат на телевизија. Но како е да се биде во кожата на обичен човек кој заработува под просекот е нејасно за премиерот Зоран Заев. Го прашавме како би постапил кога тој би немал пари да купи компјутери за своите деца. Премиерот го одбегна одговорот. Се правдаше со неможноста на владата да набави компјутери за сите деца. Сакам да знаете дека постапка за набавка на 40.000 компјутери, веројатно со сите детали внатре, согласно искуството, трае некаде до април месец. И ова не е лесно. Учениците од прво до трето одделение кои денеска седнаа во училишните клупи полека се навикнуваат на новата нормалност. Првиот училишен час почна под строги протоколи на дистанца. Најмалите така му се радуваа на почетокот на новата учебна година. Родителите возбудени велат дека децата мора да учат со физичко присуство. Да, свекни сме, се надеваме дека се ќе биде во ред, дека нема да има никакви проблеми. Се плашиме, да, но мислам дека ќе бидат безбедни. Сега ако се води грижа за хигиена, мислам дека нема да има проблем. Секако и да се почитуваат протоколите на училиштата. До сега колку што имаме информации, се вако исполнети сите услови да може безбедно да почнат. Дали оваа учебна година ќе донесе квалитетен кадар, на ова прашање нема одговор. Родителите и натаму бараат настава со физичко присуство, а со бојкот на онлайн наставата се заканија и средношколците. Оти владата е глува на нивните барања.